Една од најтешките форми на душевно растројство е блага депресија. Значи, полесно е да си во тешка депресија отколку во блага депресија. Да си во тешка депресија, знаеш, све е у курац ојдено, готово, тоа е. Во блага депресија не знаеш. Ем ти е убо, ем ти е неубо. И ова ко клетва е, да дај Господ да ти е убо, да ти е неубо. И цело време си во константно правдање. Си викаш, абе, шо знам, некој, на пример, сака да прави муабет, јас не. Имат некој, добро, брат, окей, сватив. Не, имат некој сакет, јас неќам, не знам зошо, окей, брат, полека, диши. И замислете, ние секој ден носиме одлуки, и то за нормален човек е тешко, а не па некој што е во блага депресија. Заш колку појќе се мачи, толку појќе му е понеубо. Колку појќе му е понеубо, толку му е поубо. Заш му е убо да му е неубо. Ќе пукнит ко костен. Да влезиш со трет стадиум на блага депресија во супермаркет. Готов си. Леле, шо да купам сега, имат некој купвит патлиџани, имат некој купвит пиперки, не знам, некој си сакат, не, јас не, појма немам. Господине, повелете, шо сакате, патлиџани? Да, не знам какви, меки, некој сакат меки. Јас не, имат некој си сакат тврди, сакам јас, дајте ми тврди, шо знам, а? Колку сакате, господине? Па дај 1 кило, не знам, некој по кило земат, некој на големо, појма немам. Дајте ми, не, да ви ги спаковам. А! Некој сака спаковани, некој не. Некој во кеса, некој рециклират, Господе. Не знам кај ќе оди планетава понатаму. Јас, на пример, са и да се вратам дома, појма немам дали по скали или со лифтов. Некој со лифт сакат, некој по скали, појма немам. Некој се плашит од пожар, не, јас не, јас, на пример, сакам петарди. Господе. Ќе се соземам, блага депресија ме фати.